Најавија дека ќе владеат со партиски кадри, од чистачка до директор. Пратениците на СДС јавно говореа дека членската од партијата ќе биде втора лична карта, и тоа станува реалност. Деца на коалициони партнери на Заев, комедијанти кои глумеле објективни критичари, граѓани кои глумеле независни и невладини корективи на власта, сите денес се вработени во владата и се платени со стотици милиони денари пари на граѓаните. Без квалификации и без критериум, освен тоа дека одработувале за интересите на Заев и ги манипулирале граѓаните. Стотици милиони денари од буџетот секоја година, наместо да се трошат за нови училишта, за болници и градинки, Заев ќе ги троши за вработување на партиски војници и профитери од граѓанскиот сектор.